Почитувани, сите земји во регионот се посветени и организирани на зачувување на здравјето на граѓаните. Само кај нас тоа не е приоритет. Во Србија стигна вакцина и почнува вакцинација, а тестови за корона можат да се купат во секоја аптека за 10 евра. Грција и Бугарија имаат вакцини, а Филипче нема ниту план, уште помалку одреден термин кога ќе стигнат вакцините за да започне вакцинацијата. Значи, кога речиси сите веќе набавија вакцина и стартуваа со вакцинација против корона, Филипче не знае каде тера. Прво, Филипче рече дека вакцина за корона ќе имало на почетокот на следната година, за потоа да ја смени изјавата дека тоа ќе се случи во март. Вчера веќе објаснува како Македонија била мал пазар, па вакцини ќе имало во втората половина на 2021 година. Нема одговори од надлежните за клучните прашања: дали, кога и колку дози на вакцини на вистина ќе има, како и тоа дали граѓаните ќе имаат избор на различни вакцини кои веќе се употребуваат. Она што ни го кажа министерот за здравство е спротивно од онаа реалност за која постојано ни сведочат граѓаните. Народот поради сето ова нема доверба во здравството на Филипче. Прашање е дали и тој самиот верува во она што го говори, бидејќи избегнува средби кои ги бара опозицијата, а со тоа ги игнорира и прашањата на граѓаните. Соседите сите се пред нас. Сите се подобро организирани кога во прашање е здравството. Грција, Србија, Бугарија, сите имаат помала смртност, како и соодветни услови за лечење и навремени мерки. Како може Србија, која исто така не е членка на Европската Унија, како нас, да набави неколку видови на вакцини и да изгради две болници во овој период, од кои втората само за 4 месеци ја кренаа од темел и ја пуштија во употреба? Кај нас шатор не се способни да постават, а камоли нешто друго. Што направија нашите власти на оваа тема? Што има во Македонија? Едно големо ништо. Во Македонија големи се само лагите на Венко Филипче. Благодарам.